Преку овој протокол, кој денес го подпишуваме со Бирото за јавна безбедност при МВР, ќе се придонесе да се избегнат подолги задржувања на граничните премини и да се обезбеди брз и безбеден проток на жива стока, стока во свежа состојба, опасни материи, како и стока во новиот компјутеризиран транзитен систем. За оваа цел, ние во Министерството за внатрешни работи сме подготвени да го зголемиме бројот на извршители на полициски службените на самите гранични премини, се со цел да бидеме поефикасни во спроведувањето на току-што подпишаниот протокол за соработка. Овајот бенефит за извозниците на прехранбените и земјоделски производи, особено во делот на извозот на жива стока, на расипливите земјоделски производи и на целокупното производство кое што од Македонија треба да биде извезено, особено со овој протокол преку граничните премини Табановце и Богородица. Ова нова политика значи 24-часовен слободен коридор за приоритетната стока која што ќе се извезува од надворот Македонија.